Не треба, просто има... Не. Ако не оплотна колко нещо ке стои, тук е свейки. Има два малко може. Има. Дай. Ама пече? Чиш? Не пече. Така сте разли да Можем ли? Може. Благословен е нашиот Бог постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Свети Боже, свети силни сте безсмртни помилуем. Свети Боже, свети силни сте безсмртни помилуем. Свети Боже, свети силни сте безсмртни помилуем. Слава на Отцу и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Троица помилуй, Господи. Очисти гревовите наши, владико, прости ги беззаконијата наши, свети посети ги и цели нашите слабости. Заради името Твое, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отцу и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Отче наш кој си на небесата, да се свети. Името Твое да биде, царството Твое да биде, волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, лебот наш насушен. Дај ни го денес и прости ни долговите наши, како што им ги проштеваме. И ние на нашите должници не поведуваме во искушение, но избави на од лукавиот, зашто Твое е царството, силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Бог Господи, јави се нам, благословен гради во имја Господне. Бог Господи, јави се нам, благословен гради во имја Господне. Бог Господи, јави се нам, благословен гради во имја Господне. Сега ние грешни и понижени, да побрзаме да паднеме пред Богородица, извикувајќи од длабочината на душата, Владичице милостиво помогни ни. Побрзе пропаднавме од многуте прегрешенија, не одвраќај ги Твоите раби празни, зашто Тебе те имаме, единствена наде. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Богородице, никогаш нема да престанеме
da gi govorime Tvojte sili. Zašto ako Ti ne stojiš na molitvata za nas, koji bi ne zapazil do sega slobodnim? Nema da ostapime, Vladičice, od Tebe, zašto Ti gi spasuvaš? Se kogaš Tvojte rabi, od se kakvi zla. Otvori njegi, vratite na milosrdije to, blagoslovena Bogorodice, da ne propadne meni što se nadevame na Tebe, no da se izbavime preku Tebe od bedi, zašto Ti si spasenije, narod od hristijanski. Da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj, zašto si svet Bože naš, i Tebe slava Ti voznesuvame, so bezpočetni odlak, životvoren Tvoj duh sega sekoga živovečni vekovi. Amin. Premudrost prostu, da stojime da go slušame Svetото Evangelije, mir nasite, ke se čita od Svetото Evangelije, posvetio da apostol i evangelist Jovan davnima vame, vo na vreme, se iskači Isus vo Jerusalim priovčata porta, imаше banja po-еврейски наречена Vitez da se opet tremovi, vo ne leža mnozina suvi, slepi, bolni, hromi, ko što očekuva da se razdviži vodata, zašto od vreme na vremen, vo banjata slегуваше ангел Господов, и раздвижуваше водата, и кој прв хлеб ке влезеше при раздвижувањето на водата, оздравуваше од каква болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, во мир, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за мир, од висините и за спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за мир во целиот свет, за благосостојба на светите Божи цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за благочестивиот Христолюбив православен народ наш, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за да се освети оваа вода со силата, дејството, слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј да слезе на оваа вода поштителното дејство на предвечната Троица, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј да биде оваа вода лековита за душите и телата, за изгонување на секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за да и се испрати благодат за избавување и благословување Јорданово за сите на оние кои им треба од Бога помош и заштита, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј, Господ Бог, да не покаже синови наследници на своето царство со пиење, поросување од оваа вода, за да се избавиме од секаква тага, гнев и опасност, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј, спомнувајќи ја пресветата, прешиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, пресвета ја Богородице, спаси ме со сите свети, самите себе еден друг и си од свој живот на Христа Бога да го предадеме Тебе, Господи, зашто Тебе Ти прилега секоја слава, чест, поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Спаси, Господи, људи Твоја. Да попрскава со водичка. Господи, људи Твоја. Ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje, pobjednice pravoslavnim, hristijanom našim nas oprotivnija darujem, i Tvoje sahranjaje Hristom Tvojim žiteljstvom. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje, pobjednice pravoslavnim, hristijanom našim nas oprotivnija darujaj, i Tvoje sahranjaj krestom Tvojim žiteljstvom. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja
i blagoslovi dostojanije Tvoje, povjedi se pravoslavnim hristijanom našim. Da se pomolime na Gospoda, Gospodi pomiluj. Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, koji si blagovolio da vlezeš na pokriv na Zakija, si stanal spasenije. Za celиот негов дом ти сами од сега, влади Боге, што помислиле да живеат овдека, преку нас недостойните ти пренесуваат молби и молења, пази ги неповредени од секакво зло. Благослови ги нив и ова живеалиште, запази ги секогаш по непорочен живот, дарувајќи им го преку Твоето благословување обилно сите Твои добрини за полза. Зашто те веди прега секоја слава, шест поклонение со безпочетниот Твој Отец, со пресветиот, благ животворен Твој Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. И духови Твоему вашите глави приклоните ги пред Господа Тебе, Господи, Владико, Господи Боже наш, кој живееш во висините, милостиво гледаш на смирените, кој си го благоволил домот Лаванов, привлегувањето на Јакова и домот Пентефриев со доаѓањето на Јосифа, кој си го благословил домот Аведари со унесување на ковчегот, а во деновите на доаѓање во тело на Господ наш Исус Христос, спасение си подарил на домот Захеев, ти сам, Владико, благослови го овој дом, и оние што ќе живеат во него, гради ги со Твојот страх, запази ги неповредени од непријатели, испрати им го Твоето благословување од висините на Твоето живеалиште и благослови ги, умножи ги сите добра во овој дом, зашто Твое да не милуваш, спасуваш Боже наш, Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Господи Боже наш, погледај сега милостиво на молитвата од мене смирениот, недостојниот Твој слуга и испрати ја благодатта од пресветиот Твој Дух на овој еле и освети го, за да биде за осветување на ово место, на изградениот на него дом за прогонување на секаква непријателска сила, зашто Ти си кој благословуваш, осветуваш се, Тебе слава Ти вознесуваме, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј, се благословува и осветува овој дом, со помазување на овој светле, во името на Отца, амин, и Синот, амин, и Светиот Дух, амин, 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 се благословува и осветува овој дом, со помазување на овој светеле, во името на Отца, амин, и Синот, амин, и Светиот Дух, амин, се благословува и осветува овој дом, со помазување на овој светеле, во името на Отца, амин, и Синот, амин, и Светиот Дух, амин, амин, амин. Благослови го Господи овој дом и исполни ги со Твоите земни благони што ќе живеат во него, благошестиво запази ги неповредени од секаква зла напаст, дарува им секакво изобилство на Твојот небесен и земен благослов и како милосрден помилувај ги по Твојата голема милост, премудрост, простум, да стоиме да го слушаме Светото Евангелие. Мир на сите ќе се читам од Светото Евангелие според Лука, да внимаваме во на време. Влезе Исус во Ерикон и минуваше покрај него и ете некој човек по име Захеј, кој беше началник на митниците и беше богат, сакаше да го види Исус кој е он, но не можеше. Оти беше многу малечок, затоа истрча напред, се качи на една смоква за да го види, бидејќи покрај неа требаше да помине Исус. Кога дојде на тоа место, погледна угоре и го виде и му рече: Захеј, слези брву, зашто денес треба да бидам во твојот дом. И тој веднаш слезе, го прими со радост, и сите кога го видоа негодуваа и рекоа: отиде во куќата на грешен човек. А Захеј застана, му рече на Господа: Господи, еве половина од својот имот ќе го дадам на сиромаси, ако сум зел од некого нешто несправедливо, четврно ќе го вратам. А Исус му рече: денес дојде спасение на овој дом, зашто и тој е син Авраамов, оти синот човечки дојде да го бара и да го спаси загубеното. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, помилуј Боже по Твојата голема милост и се молиме, чуј не и помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, уште се молиме, Господ Бог да испрати свој благослов на овој дом и на рамите своим. Кажете ми, луѓето што ги живеат тука. Имињата, да. Сите имиња што ги живеат. Миодраг, Јованка, Стана и Благ. И на оние што ќе живеат во него, благошестиво да им испрати свој ангел пазител, да ги заштитува, запазува од секакво зло, да ги упатува кон вршење на секакви добродетели и исполнување на сетите Христови заповеди, да ги запази од глад, помор, земјотрес, потоп, огин, меч, напади од туѓинци, од секаква смртоносна рана, да им дарува здравје до вечност и во се изобилство да речеме сите: Господи, услиши не и помилуј, Господи, помилуј.
Господи помилуj, уште се молиме за сите браќа и за сите христијани, послушајне Боже Спасителе наш, надеж на сите краишта на земјата, и на нешто се далеко поморињата милостив биди спрема нашите гревови и помилуј не зашто си милостив човеколюбец Бог, Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Премудро слуше, благослови Христос, вистинскиот Бог наш, по молитвите на својата пречиста, пренепорочна света своја мајка, на светите апостоли и сите свети, да не помилува и да не спаси, зашто е добар и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи, Исусе Христе Боже наш, помилуј нас. Амин, амин, амин. Драги мои, чест и задоволство ми беше. Нека Господ Бог, како што слушаме во молитвата, да ја запази оваа куќа од секакви напади на туинци, од секакви лоши влијанија, од сите зла и од се она што може да му причини лошо на човек. Нека ви е со среќа, со здравје, со убаво да си живеете, нека владее во овој дом мир, здравје, љубов и се она што ми е потребно и се она што молите и просите од Бога. Живи и здрави, благословени од Бога. Нема проблем? Нема проблем. Брашното, домаќинката, ќе замеси некој лепче, некој кифлик, ќе си го изедете дома. Значи тоа е за дома светишките, кога ќе можете ќе го однесете во црквата. Има таму две места, горе и доле, горе ќе си го оставите. Значи сите тука што се сите, горе ќе го оставите, ќе си горе таму за лјава. Оставите. А левото нешто не Ќе го пресечем, не го видов лепчето. Дајте ми го и виното тогаш, прво ќе осветиме иконата, па ќе го пресечем и лепчето, нема проблем. Не го видов лепчето. Дайте ми едно ноженце да слушаме напред. Јавим да се значи од прилика, исток е накану, вака да биде свртено. Ходникот може така? Може во истока да што се спие. Ходникот, така? Ники јас така да Благословен Бог наш, сега ми ние пристоимо веки веков, амин. Да се помолиме на Господа, Господи, помилуј, Владико, Господи Боже наш, кој се си направил со својот збор си и нареди на земјата да раѓа многу различни плодови за наслада и храна наша кој трите момчиња и Данило кога биле во Вавилон, хранејќи ги со своите семиња се ги покажал посветли, од оние што биле во спас хранети сам ти седлак цару, благослови ги и осети ги овие твои семиња, зашто во твоја слава кога се принесе од твоите шеда за тоа добар Боже, овие што го украсиле извршуваат спомен, подарим се што процат за спасение за наслада, по молитвите на Пречистата Богородица и сите свети, Христе Боже наш, благослови го овој леп и виното, со Твојот свет дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Помилуј не Боже по Твојата голема милост и се молиме, чујне и помилуј, уште се молиме за здравје и спасение на чедата Божи. Кажете му ушеднаш, Миодраг, Јованка, Стана и Блашка. Благој. Во името на Отца, амин. И Синот, амин. И Светиот Дух, амин. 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 Може да дојде сите да се допрете до лепчето. Святи мученици, че добре страдаче сплачи, вечаши ся, молите сяко Господу, помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвалом, мучеником радование, и же проповед Троица единосушная. Дойде воскрешение лепчено. Христос
Hristos posredi nas, kaži ej će bide. Hristos posredi nas, ej će bide. Hristos posredi nas, ej će bide. Makar da ulepšeno. Da ste živi i zdravi. Blagosloveni od Boga. Ulepšeno da ćemo podeliti tuka, gdje se mi izvedete. To je to. I to je za istinče isto ulepšeno. Direkt cijelo. Muslit ću da gostavam. Da. Da? Dobro, znači... Da vas je stano. Tebi osam, znači može da se doполните voda, jedna kapka osvetljena voda osvetova, drugi 60 litra voda, znači obična voda. Ќе си дотурите, ќе си ја соберете во едно шишице, прво ќе ја поцедите во едно низерно марамче, да нема одбосилок и може да си ја чувате. Значи, ако осетите некојаш главоболка, некој немир во душата, може да се измиете, може да се напиете и така натаму. Опет тај прво моите думи што ти дужа после тоа. Значи, имаш 25 цвеки од по 10 денара, 251 од 20, 270, темјанче и пливки по 50 денара, 370 денара и за тоа. Добро. Ето, ресто тоа е твоја работа. Ова е тебе. Да сте видели, да сте живи здрави. Да сте живи здрави. Господ здраве да дарува. Јаска, веднаш ќе морам да ве напуштам. Може ли Па. да запиете нещо? Ладно. Водичка, ако има обична, уште побува, ќе заврши работа. Имам некои гости дома, сакаат да дојдам да ги... Ja, ik weet het ook niet. Iets morgen moeten ze stellen. Nee. Je kerk. Jullie gaan daar zitten? Hai, тука вие седнайте, децата там ќе седат. С газда? До 20 минути. Hai, седнайте. Дек са вие друисто? Леп не јадам. Влашко. Не съм. Дека беше? Веќе маклак. Danke. Пријатно на сите. Хвала. Детин Господ здраве да ми даде. Немте Бог. Добро вечер.